първи отдел плата за месец 7, дори вчера пол отдел ни префърлия плата. А останати от кога ќе биде, не знаеме. Може би ќе го помине и месецот, може би таму 6-7. Ја не знам друга институција во нашава држава дали зима вака плата, како железничарите. Јас мислам дека треба више и владава, веќе секој месец ние машински извршен персонал бойкотираме. Не знам владава дали има слух да каже чекај, да ги повикаме луѓево, да видиме што е проблемов, дај да решиме.